Поздрав, почитувани гледачи на Телевизија 3. Ги следите вестите. Во првиот блок од овие вести ќе проследите информации од нашава земја. За сите вакцини и лекови водиме сметка да се соодветно испитани и да ги имаат соодветните сертификати за квалитет и да се потврдени од регулаторните тела, изјави министерот за здравство Венко Филипче во емисијата 24 анализа. Министерот Филипче со доза на воздржаност најави дека очекува вакцините од AstraZeneca да стигнат на 31 март и 15 април, додека кинеските вакцини на 31 март, нагласувајќи дека системот е подготвен и точно се знае како ќе се одвива вакцинирањето. Во однос на ставот на Европската агенција за лекови дека вакцината на AstraZeneca е безбедна, министерот Филипче посочи дека во однос на оваа вакцина посебно водат сметка и за тоа што го кажуваат националните агенции во Европската Унија, кои времено ги запреа вакцинирањата и ги следат сите релевантни истражувања. Неколку случаи посочи Филипче излегува од изминатиот период и тоа придонесе да се создаде сомнеж. Уверување дека Северна Македонија заслужува почеток на преговори со Европската Унија, како и поддршка за што е можно поскоро финализирање на преговарачката рамка и одржување на првата меѓувладина конференција, без натамошни одложувања изразила вчера шпанската министерка за надворешни работи, Европска Унија и за соработка Аранча Гонзалес Лаја на средба во Мадрид со шефот на дипломатијата Бујар Османи. Тој на заедничката пресконференција со Гонзалес Лаја, одговарајќи на новинарско прашање за спорот со Бугарија, која во декември стави вето на почетокот на преговорите, напомена дека верува оти во интерес на Софија е да ја промовира европската интеграција на сите земји во регионот. А доказ за тоа беше и самитот на Европската Унија Западен Балкан, кој се одржа од 2018 година, кога председавач со Унијата беше токму Бугарија. Првите директни непосредни внатрепартиски избори на кои сите активно регистрирани членови на СДСМ ќе избираат председател се одржуваат во недела на 21 март. Преземени се сите необходни мерки за уредување на гласачките места согласно со препораките за здравствена заштита од COVID-19, а целиот изборен процес на денот на гласањето ќе се одвива по остро утврдени протоколи за заштита од коронавирусот. Изборите ќе се спроведат во сите 80 општински организации на СДСМ од страна на општински изборни комисии и избирачки одбори. На вкупно 237 избирачки места, кои на денот на гласањето ќе бидат отворени од 8 до 19 часот. Централната изборна комисија го потврди и го затвори избирачкиот список, на кој се пријавени за гласање 68.999 членови. Обезбеден е избирачки материјал, паравани за тајност на гласањето, избирачки кутии, ознаки и протоколи за заштита на здравјето на сите учесници. Сите активно регистрирани членови на СДСМ ќе можат да го остварат своето право на непосредно и тајно гласање за избор на председател на својата општина на соодветно гласачко место. Престојните избори представуваат постулат на демократските вредности, каде првпат во историјата на нашата држава самите членови на партијата ќе си го бираат својот председател. Општинските организации на СДСМ во Дебар, Центар Жупа и Маврово и Ростуше информираа дека се е подготвено за неделните избори. Пратеникот на владеачката ЦСУ во Бундестагот, Тобиас Цех, поднесе оставка на функцијата откако беше откриено дека лобирал за поранешниот македонски премиер Никола Груевски и неговата ВМРО-ДПМНЕ во 2016 година. Кога во екот на политичката криза во Македонија во 2016 година, тогашниот лидер на ВМРО-ДПМНЕ и екс-премиер Никола Груевски продефилира во политичка посета на Берлин, многу миња беа збунети па и шокирани. Сите од ред на членови на Христијанско-социјалната унија, сестринска партија на ЦДУ, на канцеларката Ангела Меркел. Денес 4,5 години подоцна истражување на германскиот магазин Шпигел открива и зошто се случиле тие средби. Биле организирани од тогашниот и сега веќе бившиот пратеник на ЦСУ Тобиас Цех, кој за време на ВМРО-ДПМНЕ му наплатил околу 50.000 евра. Беа тоа информациите од нашава земја. Продолжуваме со информации од нашиот регион. Дебарскиот градоначалник Хекуран Дука денојве ќе патува за Соединетите Американски држави. Во изјавата што ја даде за Телевизија 3, тој во Њујорк ќе има средба со раководството на Сдруженијето на Дебарските и Селеници Дибра. Во центарот на вниманието ќе биде предстојниот попис и соработката на локалната самоуправа со бизнис секторот по потекло од Дебар во Америка. Дука притоа нагласи дека поради пандемијата во текот на минатата година во Дебар пристигна само мал број на иселеници.
Исто така, според него, во Њујорк ќе има средба и со бизнис секторот и се очекува формирање на Советот на бизнисмени по потекло од Дебар во Америка. Во делегацијата на Обштина Дебар, покрај градоначалникот Дука, ќе биде и секретарот на Обштината Или Мирзо. Во Обштина Центар Жупа има проблеми со еколошката средина. За жал, единствено здружение кое функционира во сферата на заштитата на животната средина е Здружението Стогово од село Броштица. Председателот на Здружението Дејар Лимановски во изјава за Телевизија 3 говори за проблемите околу дивите депонии кои се присутни во селото Броштица, а кои потоа завршуваат во водите на Дебарското езеро. Во поглед на еколошката состојба во регионот на Обштина Центар Жупа, да, навистина е лоша. А кога веламе е лоша, тоа пред се може да го да се потврди врз основа на постоењето на многу диви депонии. За жал тие диви депонии до секое село диви депонии не понеко. И пред село и после село тог имаш, и од едната страна и од другата страна имаш диви депонии. Имаш села кои што имаат по 2 до 3 депонии. Ја се веќе си го, знаеш, прво треба да си го видиш дворот, па после да зборуваме за комшиите. Во нашето село, да речеме, ние имаме 3 до 4 депонии диви. Буквално секое мало имаат своја депонија. Мене ми е жал што е така и ми е криво. Преку локалната самоуправа со нивината механизација со која што располага, сме се обиделе неколку пати да ги елиминираме тие депони, меѓутоа за жал, да, за жал тоа се повторува и понатака. Сепак мислам онде да сепак фали тој едукативен дел на населението за важноста на екологијата и заштитата на човековата околина, бидејќи преку заштитата на човековата околина не значи само да се не фрла ѓубре било каде, значи формирање на депони. Ние загадувањето го правиме на многу и други начини, да. Преку исфрлање на фекалиите кои кај ќе стигне. Имаме соодветна канализација. Да речеме, јас конкретно за нашето село можам да се пофалам во тој правец, бидејќи ние иако живееме на толку голема надморска висина, сепак тој проблем го имаме решено од поодамна. Нашето село, значи, имат изградено фекална канализација, јас паметам, значи, негде уште од 70-тите години. Да, од 70-тите години, меѓутоа тие фекалии се вливаат во водите. Да, во водите кои што тие после продолжуваат во Дебарско езеро, значи нема систем колекторски систем за прочистување на тие води. И да не се нашите фекалии, тука се фекалиите од другите села кои што исто така се влеваат во. Мислам, од разговори со локалните челници знам дека тие прават некои напори за изградба на некакви фекалии, за изградба на прочистителни станици за фекалиите и за собирање на отпадот, да, кое што го врши јавното предпријатие Кале, меѓутоа немаме некои соодветни резултати, да. Не би сакал погрешно да бидам разбран дека тоа е напад врз локалната власт, меѓутоа тие прават напори да го сето тоа средат, меѓутоа за жал се уште немаме видливи резултати. Во општина Маврово и Ростуже се реализираат бројни еколошки акции. Посебно внимание на еколошките акции посветуваат и училиштата. Така, основното училиште Хајан Селмани од Ростуше, подрачно училиште Требиште, реализираше еколошка акција за уредување на училишниот двор и пошироко. Според управата на училиштето, оваа акција е дел од ученичката иницијатива поддржана од управата на училиштето со цел на јакнење на демократската клима во училиштето. Централното училиште Хајан Селмани во Ростуше е најголемо централно училиште во регионот на Долна река. Во бројните активности посебно место зазема заштитата на животната средина, што секако е од големо значење за еколошката позиција на овој убав регион по долината на реката Радика. Деновиве од печат излезе книгата «Дебар стар град» на авторот Маријан Јакшовски, по потекло дебарчанец. Книгата «Дебар стар град» има раскази во кои се пренесени одредени етапи од животот на Дебар и дебарчани.
Поранешниот жител на Дебар, Маријан Јакшовски, досега има објавено и 4 други книги со поезија. Балерите на дебарскиот второлигаш Кораб утре на градскиот стадион во Дебар ја дочекуваат екипата на Влазрими од Кичево. Тренерот на Кораб, Назми Ајдини, изјави дека на средбата со кичевчани Кораб очекува победа. Ајдини за телевизија 3 рече дека ќе биде тежок натпревар, но дека бодовите ќе останат во Дебар. На прашање на нашата новинарка дали дебарскиот второлигаш очекува подобри резултати, тренерот Ајдини додаде дека се преземени сите мерки за зајакнување на екипата и веруваме дека во наредниот период ќе бидеме високо во горниот дел на табелата. Според него се прават напори идната година Кораб да стане член на првата фудбалска лига. Почитувани гледачи на Телевизија 3, ги проследивте вестите. Ви благодариме на вашето внимание. Пријатно!